Čitovana ministerke za kultura, gospođa Elizabeta Kančevska-Milevska, počitovan gradonačelnik na Skopje, gospodin Konce Trajanovski, почитувани представници на дипломатскиот кор, представници на медиумите, почитувани пријатели. Ви благодарам што дојдовте заедно да ја отвориме сцената на 37-то мултимедијално културно живење Скопско лето 2016-та. Круна на свеченото отворање е гала оперскиот концерт на оркестарот и солистите на македонската опера и балет. Покровители на манифестацијата Скопско лето се Министерството за култура на Република Македонија и градот Скопје. Наши помагатели на оваа мултимедијална манифестација се Хотел Мрамор, Горска вода и Озон Ер. На атрактивни сцени под отворено небо, како што и вечерва, ќе биде свеченото отворање, во амбиентални објекти, во старата чаршија, во амамите, ановите, во театрите, музеите. 40 дена скопската публика ќе има можност да ги вкуси сите уметнички вредности и жанрови. Уметнички перформанс, музика, театарски представи, музички приредби, ноќни филмови во кафе кинот ќе се доближат до вас низ акордите на жешкото лето да уживате во ритамот на урбаната уметност. Вечерва ќе се фрли светлината во длабочината на приказната наречена Скопско лето, која е култ, вокација, инспирација, раритет и предизвик на секој уметник. Да се биде дел од овој фестивал е престиж, да се гледа Скопско лето преку објективот на уникатност и рефлексијата на енигмата е импресија за секој квалитетен вкусувач и уживач на адреналинот, страста, звукот, боите и сршта на уметноста. Сега го поканувам градоначалникот на град Скопје, господинот Коце Трајановски, да им се обрати на присутните гости и да го означи официјалниот почеток на Скопје 2016. Почитувани представници на дипломатскиот кор во Република Македонија, почитуван амбасадор на Република Италија, на Република Полска, на Босна и Херцеговина, почитуван директор на Дирекцијата за култура и уметност, господин Мирко Стефановски, почитувани скопјани, почитувани медиуми. Пред точно 37 години, на 21 јуни, календарскиот почеток на летото и светскиот ден на музиката, Дирекцијата за култура и уметност ја започнала долгата историја на манифестацијата Скопско лето. Долгогодишниот ентузијазам, упорноста на организаторите чинат овој фестивал да прерасне во културно обележје и символ на уметничкиот живот во нашиот град. Бидејќи за уметноста не постои ни време, ни простор како ограничувачки фактор. Во изминативе речи се 3,5 децении, преку внимателно избраната програма на Скопско лето, настапија огромен број на изведувачи и ансамбли, понудувачи ја на љубителите на уметноста својата изведбена виртуозност и творечка енергија во различни жанрови и уметнички правци во областта на музиката, на театарот, на филмот, на литературата, ликовните уметности, како и на мултимедијалните перформанси и спектакли, што им даваат духовна содржина на отворените градски простори, кои вообичаено се користат за секојдневните потреби на граѓаните, како и простори наменети за настани од областта на културата, што во летниот период се помалку ангажирани. Фестивалот Скопско лето има своја тежина и значење, бидејќи во текот на 40 дена, во еден од најжешките временски периоди од годината, успева да го привлече вниманието на публиката, што е гладна за уметнички настани, да задржи во градот значителна група на скопјани, како и да го привлече вниманието на странските посетители на градските локации со специфична историска и естетска вредност од матка до Марков манастир,
останата Скопска чаршија до падините на Водно, како и на веќе познатите простори за уметничка интерпретација. Оваа манифестација несомнено дава исклучителен придонес кон богатата туристичка понуда на градот Скопје. И оваа година програмите на Скопско лето ќе се одвиваат на 19 локации и простори во Скопје, меѓу кои се театри, ликовни галерии, музеи, во објектите на старата Скопска чаршија, односно во еден од најрепрезентативните објекти споменици на културата во Скопје, Сулјан, Куршумлјан, но и класичните сцени во националните и градски установи од областта на културата, централното градско подрачје, кое што во квечерините на летото се претвараат во летни сцени, бидејќи добиваат нов лик и функција под закрила на едно од 9 музеи. Почитувани Скопјани, ви посакувам 40 топли летни вечери, исполнети со уметност, презентирана од 900 уметници во 52 програмски термини, од кои 19 музички настани, 10 ликовни изложби, 11 филмски проекции, 9 театарски представи, презентирани од домашни и странски изведувачи од 19 држави во светот, а на организаторите им посакувам уште едно успешно фестивалско скопско издание. Официјално го означувам почетокот на долгото жешко скопско лето на площадот овде Мајка Тереза, каде ќе бидеме почестени од гала концертот на солистите и оркестрот на македонската опера и балет. Уживајте! Благодарам.